Основните училишта во регионот во знакот на великденските празнувања, панаѓури и празнични хепининзи за чување на традицијата и негување на обичаите кои се дел од поднебието. Во училиштето Сандомансев во Струмица се одржа базар, а собраните средства ќе бидат наменети за набавка на надгледни средства за подобрување на образовниот процес. Па вака секоја година основното училиште Сандомансев Струмица традиционално по повод големиот христијански празник Великден организира великденски базар во активност во која се вклучени учениците, наставниците и родителите. Целта е прек запознавање, учење за традициите на нашите простори и продолжување и негување, со тоа што сите во изработките на великденските елементи беа вклучени максимално, а средствата кои ќе бидат обезбедени, донирани, ќе бидат употребени за купување, набавка на нагледни средства, се со цел подобрување на воспитно-образовниот процес. Великденски хепенинг се одржа и во основното училиште Мануш Турновски од Новосело. Учениците од одделенските паралелки заедно со нивните наставници подготвија празнични украси, а боеа е и великденски јајца. Пред нас се нашите најмали воспитаници, учениците од одделенска настава, од централното и од нашите подрачни училишта, заедно со нивните вредни наставнички и наставници. Нивната желба да го обојат празникот со младешкиот чист дух што го носат нивните детски години, додава само уште една од низата позитивни нијанси на ова великденско дружење, познато како великденски хепенинг. Во духот на традицијата што ја носи овој светол празник, тие денеска ќе бојадисуваат и украсуваат великденски јајца, тоест ќе ги накитат со својата ученичка снаодливост и вештина, со свежината и невиноста на детскиот дух, како и со ведрината на детските насмевки, што задолжително ги красат нивните лица кога се случуваат вакви интересни дружби во форма на вонаставни активности. На ваков начин активно се вклучуваме во великденското чествување, пренесувајќи му свежина, ведрина и тони ведри бои на самиот празник, обидувајќи се да вгнездиме празнична топлина во вашите срца, цените присутни. Во духот на великденските празници, стручната служба, наставниците, учениците и родителите од училиштето Гоце Делчев од Велјуса организираа великденски хуманитарен хепенинг. Во училиштето беше спроведена акција на продажба на креативни, рачно изработени великденски украси и вешто подготвена храна. Собраните средства од продажбата ќе бидат донирани во граѓанското здружение на деца со Даунов синдром Вера. Ваква активност спроведуваа учениците од подрачното училиште Гоце Делчев од Ангелци.